Младинскиот културен центар од Битола и Центарот за култура, комуникација и едукација на ромите Светла Идина од Кочани беа организатори на промоцијата на Советот за волонтерство на Општина Битола, кој е формиран во рамки на проектот «Инспирирај, вклучи се, волонтирај», подржан од проектот на USAID за граѓанско учество. Целта на настанот беше да се отвори дискусија за придобивките од волонтирањето во локалната заедница, како и да се споделат добри пракси за постигнатите резултати од волонтерските програми на граѓанските организации на локално ниво. Денеска сме тука да споделиме позитивни практики како овој механизам за соработка помеѓу локалната самоуправа и граѓанските организации може да се имплементира тука во општина Кочани или некој сличен модел за да се унапреди волонтерството на локално ниво, но и да се зголеми учеството на младите во креирање на локални политики и програми поврзани на тема волонтерство. Соработката на МКЦ Битола со Сдружение Светла Еднина го склучивме токму во соработка. Тие се едни од грантистите кои што работат на истиот проект од истата грантова шема на USAID проектот за граѓанско учество, така што е една позитивна практика. Ние со нашите активности ја препознавме во организација како организација која што е препозната на локално ниво во Кочани, која што работи со волонтери, па така ги поврзавме и со општина Кочани да видиме како може да најдеме еден заеднички начин, ние со менторска подршка, да потикнеме формирање на едно вакво тело тука во Кочани. Советот за волонтерство е советодавно тело на Советот на Општина Битола, поради што локалната самоуправа и ќе обезбеди финансиска подршка за неговото работење во наредната година. Од Центарот за култура, комуникација и едукација на ромите Светла Идина пак рекоа дека веќе се зголемува интересот за волонтирање меѓу младите од Кочани, а соработката со Младинскиот центар од Битола ќе продолжи. Ние сакаме да ги следиме нивните чекори како организација и исто да продолжиме нели во општина Кочани, да го развиеме на повисоко ниво да биде волонтеризмот, инаку нашата организација веќе има развиено нели стратегија со која што ќе прима свои волонтери и можам да се пофалам дека последните месеци веќе имаме повеќе волонтери и активисти кои што сакаат да соработуваат и да учествуваат во младинскиот активизам за да биде уште поразвиен во општина Кочани. Во план е во наредниот период да се изработи стратегија за волонтерство на младите од општина Кочани. Таа треба да биде усвоена од страна на Советот на општината и да стане дел од официјалните документи на локалната заедница.